Добро вечер во емисијата 360 степени налсат. 4 години по настаните од 27 април во Собранието, во услови на донесена второстепена пресуда и тековен судски процес за организаторите, на јавна сцена деновиве повторно е актуелна дилемата. Дали е соодветна квалификацијата на кривичното дело за кое се осудени 16 учесници во настаните и дали тие се терористи? Членот 313 од Кривичниот законник, за што им е изречена казна затвор од вкупно 188 години на овие 16 лица и на кои се темели и обвинението за организацијата на настаните, носи назив терористичко загрозување на уставниот поредок и безбедноста. Одредбата е дел од главата кривични дела против државата во Кривичниот законник, за разлика од членовите за тероризам или терористичка организација, кои се во главата кривични дела против јавниот ред. Но во јавноста одново и одново се враќа прашањето дали овие луѓе треба да одговараат за тероризам, дали делото што го направиле е тероризам и така натаму. Ова е една од темите за кои вечерва ќе разговараме со шефицата на Основното јавно обвинителство за гонење организиран криминал и корупција Вилма Русковска. Ќе зборуваме и за други актуелни прашања од таа сфера, како неодамнешниот избор и промоција на нови јавни обвинители, истрагите за Рашковски, за плацовите на Водно, притворот на Камчев, сепак претходно реклами. Гледате 360 степени. Протести за ослободување на, како што ги нарекуваат, уставобранителите, интервју на шефот на државата, негова средба со лидерот на опозицијата и серија други изјави, коментари, дебати се актуелни деновиве на тема 27 април и квалификација на кривичното дело за кое некои се веќе осудени, а на дел им се суди во моментов. Токму во воведните зборови за тековниот судски процес за организацијата на настаните од 27 април, обвинителката Вилма Русковска одлучи да го цитира Гоце Делчев. Историјата не памети друг таков пример, кога еден ист народ по традиција, јазик и вера се разделува на толку различни страни, една од друга потуѓа. Завршен цитат. Добро вечер и добре дојде за Вилма Русковска. Добро вечер. Благодарам за поканата и поздрав до вашите гледачи. Шефица на Основното јавно обвинителство за гонење организиран криминал и корупција. Каква порака обвинител ќе требаше да испрати овој цитат во контекст на судски процес за организација на настаните од 27 април? Кога ги спремав воведните зборови, случајно го прочитав оваа мисла на Гоце Делчев и некако ми дојде многу соодветна на сето она што се случи внатре во Собранието. И затоа и во воведните зборови решите да искористите. Да ја цитирам. Интересно е дека дел од аргументацијата што се користи кога се зборува за квалификацијата на делото е дека таа всушност прави еден ист народ по традиција, јазик и вера уште повеќе да се раздели на различни страни, во смисла на тоа дека ги гоните по член 313 одредба која што е насловена терористичко загрозување на уставниот поредок и безбедноста. Самиот наслов можеби меѓу народот внесува некоја забуна, ама кој ќе ја видиме одредбата, кој ја прочитаме, абстрахирајќи го насловот, се доаѓа до заклучок дека сите оние действија што беа превземени внатре во Собранието се предвидени токму во оваа одредба. Што е поважно според вас во таа одредба? Евеа, тој што со намера да го загрози уставниот поредок или безбедноста на Република Северна Македонија ќе предизвика или сериозно ќе се закани со предизвикување експлозија, пожар, поплава? Не е тоа, не е тој член. Вие 314 го читате, мислам.
Друго општо опасно дејство или акт на насилство, создавајќи акт чувство на на насилство, несигурност или точно, страх да, кај да, граѓаните, ќе да. се казни со затвор најмалку 10 години. Да. Поентата ми е, станува збор за намера да се загрози уставниот поредок и безбедноста и дека со тој чин или акт на насилство се создава чувство на несигурност или страх кај граѓаните. Тоа се двата клучни дела на делото. Да. Затоа што очигледно беше да се спречи мирното примопредавање на власт, со тоа што ќе се избере нов спикер на собранието. Актите на насилство ги видовме. Сите ние имавме чувство на несигурност и страв. Како граѓани. Дали се тоа терористи? Дали се тоа терористи ала, не знам, Ал-Каеда, ала, нели такви некакви... Никој не е обвинет за тероризам. Кривичното дело тероризам и ова кривично дело, терористичко загрозување на уставниот поредок и безбедноста, имаат сосема различен објект на заштита. И действијата на извршување се многу поразлични. Така да овдека никој не е обвинет за тероризам, нити одговара за тероризам. Например, обвинети за тероризам беа од диво населје. Тие беа обвинети за тероризам. А тука никој не е обвинет за тероризам. Забелешките кои што се слушаат на јавна сцена, може да се групираат во две прашања. Зошто сите овие што беа обвинети во првиот случај кој што веќе стигна до второстепена пресуда одговараа за исто дело? Тоа сте го коментирале повеќе пати. И второто прашање се цитира една ваша изјава од февруари 2019 во која велите: сметам дека доколку не беа отворени вратите немаше да се случи крвавиот настан. Па дилемата е како ви обстои обвинението, откако тие што ги отворија вратите нели беа амнестирани? Да, тие беа амнестирани и не одговара, но тие останаа во изреката на обвинението. Обвинетиот, например, Крсто Муковски сега амнестиран, заедно со обвинетиот Сашо Василевски сега амнестиран. Тие не излегува до обвинение, само не добија казна ради амнестијата. И јас воопшто во обвинението не ја докажував меѓусебната поврзаност на сите. И јас сега не можам да се сетам дали на првиот предмет во уводните зборови кажав, настаниве треба да се гледат како мозаик. Секој од обвинетите представува едно парче на тој мозаик. Доколку едно или две парчиња фалат, значи сликата не може да биде комплетна. И мислам, многу е погрешно кој ќе кажат: ама ние кога дојдовме у суд прв пат се запознавме. Никој не вика дека вие сте се знаеле или дека вие зборувам за првиот предмет. Да. Осудените веќе. Веќе осудените. Никој не го тврди тоа, ниту во обвинение. Ама затоа секој си имал своја улога. И во тој пристап на обвинителството според вас е оправдано сите да одговараат за тоа едно исто кривично дело. Терористичко загрозување на уставниот поредок и безбедноста. Ке сакам да се осврнете на забелешката дека, да речеме, оние што го нападнаа Села одговараа за убиство во обид. Еден човек кој што ја напаѓа актуелната министерка за одбрана одговара за насилство, мислам дека. Други одговараа за учество во толпа.
И сега зошто тие одговараат за такви дела, а овие другиве одговараат за терористичко загрозување на уставниот поредок и безбедност? После настаните, предметите беа во основното јавно обвинителство Скопје и колегите за тие настани така оцениле дека треба да бидат под тие квалификации. Негде околу 1 јуни ми се чини, предметот стигна, че записник за увид, искази на оштетени, на сведоци, стигна во обвинителството за гонење организиран криминал и корупција. Така да, сега не можам да кажам, но овие лица веќе беа обвинети. Не можеше за исто дело, без разлика, за исти настан, некој 2 пати да одговара за различни кривични дела и тие процеси беа веќе започнати. Например, и обидот, учеството на еден од обвинетите во сега осудени во удирањето на села беше опишано во овој диспозитив, мислам во обвинението. Самото негово учество таму, затоа што во тој предмет не беше обвинет, покасно се дојдоа до одредени докази. Да се обидам да логицирам, ако основното јавно обвинителство Скопје не решило да ги гони за тие дела, дали можеби дел од тие луѓе можеби ќе беа опфатени со обвиненијата кои што следува? Па веројатно, да. Добро. Што мислите за изјавите? Не можеме. Да. Ние стварно кога ги разгледувавме доказите од јуни до ноември се водеше предистражна, до 27 ноември се водеше предистражна постапка. Ние гледавме зборувам за тие кои влегоа внатре во собранието. Се фокусиравме најповеќе на луѓето кои влегоа со маски. На луѓето за кои имавме сознание дека носат оружје. На оној што ја поставил експлозивната направа. Например, имавме сведочења каде еден со чадор ги удирал и на крај поранешниот министар Манчевски извадил 500 денари и го откупил чадорот. Без разлика и он што ги удирал пратениците не беше обвинет. Значи сакавме во тој предмет стварно да ги опатиме оние кои, да кажам, највеќе придонесоа за насилството и на чувството на небезбедност и страв кај граѓаните, не само кај пратениците, туку и кај сите нас граѓаните. Што мислите за изјавите што овие денови стигнуваат прво од шефот на државата, па потоа од лидерот на опозицијата, денеска се случи и средба нивна инициирана од таа изјава, односно дел од интервју на шефот на државата. Како ги примате вие тие изјави? Видете, кога државата очајно се обидува да добие датум за започнување на преговори со Европската Унија, овакви, ќе ги наречам, несреќни изјави само не оддалечуваат од добивање на тој датум. Затоа што кога би добиле датум за преговори, ако ги започнеме, прво се
започнува со поглавјата 23 и 24. Тоа е правосудство и владењето на правото. Сметам дека лидерот на најголемата опозицијска партија, кој може би на следни, кога и да се одржат парламентарни избори, да стане премиер на оваа држава, уште помалку председателот на државата, да даваат такви изјави. Тоа не е нивна работа. Не можат да си дозволат да коментираат судски пресуди, да коментираат квалификации, затоа што со тоа се врши, според мене, директен политички притисок врз работата на судовите. Од друга страна, сите бранители на веќе осудените најавија поднесување на вонредни правни лекови до Врховниот суд. Сега, ќе ви поставам јас едно прашање. Доколку Врховниот суд најпрофесионално го сработи предметот и најде дека пресудата треба да се укине, еве вие, као граѓани, што ќе помислите? Дека е одлука под притисок. Значи, нити и направија услуга на државата, кога толку напорно се обидуваме да добиеме датум за преговори, а уште помалку на самите осудени. И затоа реков, сметам дека се ова несреќни изјави и дека секој политичар мора многу внимателно да биде многу внимателен кога дава изјави во јавност. Споменавте вонредни правни лекови. Едната можност е барање за заштита на законитоста, но за тоа ќе треба да се произнесе обвинителството пред тоа да стигне во Врховниот суд. Што мислите, како би се поставило обвинителството? Или тоа е исклучива надлежност на шефот на државниот обвинител? Не е на републичкиот обвинител, него на колегата кој ќе го добие предметот од републичкото обвинителство, да. Добро. Тоа е одлука негова. Веројатно ќе реферира пред јавниот обвинител, можеби и пред други колеги на колегиум некој и така. Добро, отом потом што би се рекло. Во овој дел, за да го заокружиме, да речем, ова серија прашања, вие повеќе пати повторувате дека останувате на своето тврдење дека сепак за сите тие настани на 27 април на врвот на таа некаква организацијска пирамида стои Никола Груевски, но дека јас ќе кажам за жал не можете да го гоните затоа што едноставно не е тука, така? Да, истрагата е прекратена. Тука е многу голем периодот на застарување. Така да, кога и да се врати, ако воопшто се врати или биде екстрадиран, нема пречки да не се гони. Независно што сега истрагата за него е прекината. Прекратена, да. Добро, судскиот процес за организаторите на 27 април само што почна, што се вели, така? Не, ние сме пред крај. Аха, добро. Пред крај, за жал, судијата имаше здравствени проблеми, така да може би еден месец нема судења. Обвинителството заврши со доказите, одбраната заврши со доказите, започна давање одбрана на обвинетите. Мислам само еден обвинет има дадена одбрана, остануваат уште тројца. После тоа дополнување на доказна постапка и завршни зборови. Значи предметот е на крај. Да, значи релативно брзо ќе се добие таму првостепена пресуда.
Добро. Избор и промоција на нови јавни обвинители се случи неодамна по конкурс за слободни места во вашето јавно обвинителство, основното јавно обвинителство за гоње организиран криминал, корупција и вишето јавно обвинителство Скопје. Многу реакции, можеби очекувано, можеби неочекувано, дел критични во смисла на тоа дека сме сведоци на нови тефтерчиња и така натаму. Вие добивте 5 нови во вашиот тим. Со тоа што еден од тимот беше избран во вишото, фактички до сега бе четворица, да. Сега имате четворица нови. Да. Добро, најинтересни се тројцата поранешни обвинители од специјалното јавно обвинителство. Прво да прашам генерално, задоволни ли сте од изборот што го направи Советот на јавни обвинители? Видете, јас имам доверба во Советот. Ако тие мислат дека овие обвинители заслужуваат да бидат во ово обвинителство, нема јас зашто да реагирам. На крај резултатите ќе покажат. Ако имаме добри резултати, значи дека бил добар изборот. Ако немаме така добри резултати, тогаш ќе видиме дека нешто не било во ред. Сега за сега јас потполно им верувам на колегите. Добро, изборот на овие тројца поранешни обвинители од СЈО интересно и од друг аспект. Обвинителството во кое дојдоа отвори предмет за висината на надоместоците кои што ги добивале како обвинители во периодот кога беа во специјалното јавно обвинителство. И сега на некој начин има се уште предистрага, така, да, во обвинителството во кое дојдоа, во кое што се тие лично засегнати, од друга страна дојдоа да бидат обвинители. Тука, како го објаснувате сега ова, да речем, двојство? Ке пречили на таа предистрага тоа што тројца добивте од нив овде? Не. Не мислам дека ќе пречи. Сега знам дека предистрагите се тајни, но колку сте близко или далеко од евентуална одлука за истрага или за затворање на предметот? Па ние се уште конечниот ревизорски извештај, оној што се однесува само на надоместоците, значи го немаме добиено од јавното обвинителство на Република Северна Македонија. Бидејќи поранешната специјална обвинителка Катица Јанева тие додатоци ги класифицирала како строго доверливо или доверливо, не знам. Затоа и тој извештај е класифициран. Така го изготвија државните ревизори. И од тие причини го нема на нивниот сајт. Така да чекаме да дојде од јавното обвинителство на Република Северна Македонија, за да предметот потоа се прати на вештачење. Во понеделник, по една година од првостепената пресуда, ќе заседава апелација во случајот Рекет. Нема да ве прашувам за случајот конкретно, сакам да ве прашам до каде е тресењето на гаки на судиите што ја пуштија Катица Јанева во домашен притвор? Ова е случај што се појави некаде пред околу 1,5 година, ноември 2019. Вие му праќате порака на еден судија во апелација, при што навистина правите ограда, велите, не знам дали е вашиот совет тој што решава, ама ако е вашиот совет, да знаете, ќе ви се случи тресење од гаки. Видете, јас со тој судија се знаеме скоро 30 години. Јас едноставно, кој на пријател му ја пратив, апсолутно не ја очекував таа... Да заврши јавно. Да, таа реакција и да, едноставно не го очекував. Само после, и сметам дека судот општо апелациониот погреши. И што ја објави, и што правеа колегиуми. Затоа што прво јавноста застана на страната на обвинителството.
против судиите. Јас многу внимавам, јас немам социјални мрежи, ама ете Твитер го пратам на ТајМК и вака што ми кажуваат пријатели. А второ, кој ќе ги видите, 2 дена, сега не ме држите за збора, мислам дека се 2 дена разлика, кога прво носат едно решение со кое се одбива барањето за пуштање во куќен притвор и даваат образложение зошто. После 2 дена носат ново решение со кое се уважува барањето со истите причини како претходно што го одбија, само што додадоа дека е самохрана мајка на 2 деца. На 2 полнолетни деца, од кои ќерка и е со свое семејство. Но добро, сето тоа така заврши. Сакам да кажам, така заврши, вие најавивте дека јас направив за 2 од судиите, не за целиот совет, направив финансиска истрага. Не најдовме ништо. Онака вон редовните приходи или наследство, денационализација, така не најдовме ништо спорно. Иначе се направи за 2 од судиите финансиска истрага. Добро. Сакам да ве прашам, зошто мислите дека малкумина од обвинителите сакаат да работат во обвинителството за гонење организиран криминал и корупција? Еве и неодамнешните избори и конкурси покажаа дека, да речеме, за кај вас имаше 14 пријавени наспроти 32 за во вишото обвинителство. Затоа што основното јавно обвинителство за гонење организиран криминал и корупција постапува во прв степен. И кога што е целата јавност свесна, и се работи за комплицирани предмети, кои барат многу труд да се вложи, многу време, ги застапуваат предметите пред Основниот кривичен суд во Скопје. И имавме уствари иста плата како висшите обвинители. Сега многу е едноставна логиката. Секој што доаѓа на работа за плата, повеќе би сакал да работи во висшето обвинителство за истата плата, него да работи во обвинителството за гонење организиран криминал и корупција. Емке го боли глава, емке има многу комплицирана работа, ако работи за плата. Така. Добро рековте. Јас мислам дека повеќе од 90% од обвинителите и од судиите стварно работат за плата. Се смени сепак нешто на тој план. Да, се смени, затоа што според новиот закон за јавно обвинителство, ние имаме посебна ставка, обвинителството за гонење организиран криминал и корупција, од буџетот на јавното обвинителство на Република Северна Македонија. Јас успеав да ги убедам надлежните, особено министерот за финансии, а исто така ме поддржи и министерот за правда, дека додатокот на плата во обвинителството за гонење организиран криминал и корупција мора да биде 35%, што е законскиот максимум за додаток на плата. И сега сите други обвинителства имаат 10% додаток на плата, а од јануар месец оваму ние имаме 35% додаток на плата. Така да тој 25% чинат, мислам, многу голема разлика во примањата. Зборувам за македонски услови. Сега не зборувам како е во регионот, за Европска унија не сакам ни да разговарам.
И сметам дека доколку повторно би имало оглас, дека ќе има многу поголема заинтересираност за работа во ово обвинителство. Вие имате слободни места? Да, Колку? 6. Добро. Затоа што ние проширија систематизацијата од 13 обвинители на 20. Така да сега се 14 и 15, фактички ще 5 слободни места има. 5 имате. Да. Дали сте за систем во кој наместо Советот на јавни обвинители вие лично, да речеме, би го составувале тимот? Така беше случајот со СЈАО. Сега тоа беше ад хок институција која Добро, што... ама пак мораше да го верификува Советот. Да, но Јанева Па видете, ако избра на некој начин. Да. ако некој ме прозива, мислам, Од аспект јавноста, на резултат, мислам, да. ако јавноста ме за секој поведен или неповеден случај, ако ме прозива лично мене, мислам дека е подобро шефот, без разлика, сега сум јас, после ќе биде некој друг, шефот на обвинителството да го составува тимот. Но сепак, видете, не може се да конкурираат колеги, па да кажам, после 2-3 месеци, знаеш, ти мене не ми се допаѓаш, врати се назад. И тука има несигурност. Сепак, ако шефот ги одбере, они да бидат сигурни дека барем 4 години ќе бидат кој што е сега. Вам во втората половина на идната година ви стекува актуелниот Мислам 15 ноември 2022. мандат, така што ако сте здрава, жива, нели, што се вели, ако се оди како што треба, планирате ли, бидејќи новиот закон предвидува предвидува нов начин на избор на шефот на Основното јавно обвинителство за гонење организиран криминал и корупција, тоа е преку директни избори и гласање, дали би се кандидирале? Не. Не. Не, сигурно не. Значи, како шеф на Видете, јас обвинителство сум завршувате? од 2004 од октомври месец, од самото формирање на тогаш одделение за гонење организиран криминал и корупција, 2008 Основно јавно обвинителство за гонење организиран криминал и корупција. Мислам дека предоволно од 2004 до 2022 е, мислам, стварно предоволно. Имате некаква друга амбиција поврзана со вашата професионална кариера? Па јас искрено би сакала по завршување на мандатот да бидам избрана во јавното обвинителство на Република Северна Македонија. Да, добро. Не за државен обвинител, него да. Да. Оти и таа постапка е прилично сложена, барем сега како е поставена, нели, со оглас, па една и претходно селекција, беше па, така. И па претходно влада, беше. па собрание, да. Да, Знам дека беше е, така, знам да. дека е така. За истрагата за Драги Рашковски сакам да ве прашам, отворивте истрага, тоа е во притвор заедно со собственикот и управител на фирмата засегната во случајот Инвока. Дали може да ни кажете до каде е истрагата, дали сте евентуално близко до нејзино завршување? Не сме близо до завршување. Па не пол месец е истрагата, колку што се сеќавам од 16 април. Така да не може да се сработи толку брзо. Да не испадне сега дека сакам да си давам кредит, ама паметите вие случај во кој што подопрен глас толку брзо од момент на отварање на предистрага се стигнало до истрага? Не, вие отворивте медиумски, ама заслугата што толку брзо се стигна е наша. Не спорно, да. Видете, сакам на гледачите да им кажам тоа многу што значи кога имате внатре во обвинителството истражители и кога не чекате на други институции, например кој што е МВР или финансова полиција. Ние буквално од отварање на предметот до наредба за истрага и се уште сами работиме.
А со истражителите. Зошто во првите изјави велевте да видиме другите институции ако лоцираат, откријат кривично дело, ние ќе постапуваме. Првично имавте една, како да кажам, една дистанца, воздржавност, а потоа кога тргнавте, навистина експресно стигнавте до наредба за истрага. Па не, едноставно сакав да бидам несигурна, додека не се соберат доказите, не можеш да бидеш сигурен, нели? Но сакав дека ќе имаш материјал за работење тука. А не само да отворите пред истрага? Пред истрага и после да се затвори, да. Имавте ли притисоци, бидејќи сепак станува збор за човек кој што беше на висока позиција, а е поврзан со актуелната власт, исклучително близок, мислам дека со работник на премиерот Заев, се јавува, вртеа телефон? Јас од еден ваш колега слушнав дека сум имала закани од страна и притисоци од страна на државниот обвинител, што апсолутно не е точно. Јас кога го известив за отварање на истрагата, само ме праша дали имаме доволно докази. Јас реков да, и вика тогаш постапувајте. Мислам, таков е човекот, он секогаш кажува. Кој што направил кривично дело, доколку ние собереме доволно докази, мора да одговара. Не сум имал, никој буквално ми се нема јавено. И не сум имала притисок. Рашковски е во притвор, ќе бара обвинителството продолжување на мерката притвор? Па јас, колку што разговарав со колешката што го води предметот, ќе бара, да. А дали е можно проширување на истрагата? Па можно е, да. Сега работиме, собираме документација и сослушуваме сведоци за набавка на уште еден софтвер. Така да... Истата фирма е во не, прашање? Не, друга фирма е. Видите... А зашто е софтверот? Ми кажа, ама сега точно не знам дека е со нешто од печатоци. И он првично кога ми кажа и дека Агенцијата за заштита на лични податоци била против тој вид на софтвер. Толку знам, мислам стварно колешката заедно со истражителите го водат предметот. Тоа е дел од истата истрага? Да, со тоа што доколку мислиме дека е набавен тој софтвер за кој сега говорев, спротивно на законот, тогаш ќе биде проширена истрагата. Но нема да отворате друг предмет во рамките на овој истиот? Не, тоа ќе биде во рамките на истиот предмет, да. Добро. Околу Камчев се појави вчера во јавноста факсимил од документ за кој се тврди дека е белешката од Агенцијата за национална безбедност АНБ, врз основа на која што е притворен Јордан Камчев. Во тоа што се појави се зборува за план за бегство и така натаму. Дали е автентична белешката? Не знам, и јас ја видов од вчера по социјалните мрежи, односно медиумите. А како може да јас знаете? Јас ја немам прочитано. А колку што разговарав со колешката, како што ме информираше, дека и таа ја нема, наводно дека ја оставила во судот. Ја ви кажам само она што јас го знам. Никош ја немам видено, така да не можам да говорам за автентичност. Од тоа што Ова денеска што ја прашав колешката, тој одговор ми го даде. Дали е точен, дали не знам. Од тоа што го видовте, тоа може да биде основа за да се бара притворање на било кого? Јас разговарав со колешката тогаш кога бараше притвор и токму на ова тема. И она рече дека не е само тоа, дека има тој големи приходи, дека има и мотивостранство. Ја го кажувам, сега ви го пренесувам нејзиниот одговор, и дека не е само барањето за притвор, само таа белешка, него дека таа, ја цитирам сега, и јас многу го образложив
се. Тоа е белешката само еден дел од образложението зашто побарав мерка притвор. Оти Затварам предпоставам дека цитат. да и вие ги слушате коментарите дека станува збор за, не знам, местенка, удбашка, дека во таа белешка нема докази, дека има наводи и така натаму. Не знам, стварно, јас воопшто нити сум ја видела белешката, ви кажам вчера. Читав ако е таа. И дали има нешто пропратно со таа белешка, стварно не знам. Добро. Докаде е истрагата за плацевите наводно, односно, веројатно по-конкретно треба да биде прашањето колку брзо треба да се очекува обвинение, бидејќи беше објавено дека истрагата е завршена. Да, па ја прашав колешката, ми рече почеток на следнава недела дека ќе го поднесе обвинението до судот. Таму колку мина ќе бидат опфатани со обвинението? Колку што ми е мене шест мина? познато, 6 лица. Меѓу другите и поранешниот премиер Груевски, Да, така? но во овој случај тој веќе бил испитуван околноста за перење пари, има дадено свој исказ, така да за тоа ќе биде обвинението и за него, а нема да биде прекратена истрагата, кој што е случајот со 27. Таму и неговиот кум Новачевски, Камчев, неговата мајка и уште две лица. Добро, на самиот крај сме, само уште едно прашање поврзано со истрагата за империја. Таа се уште трае. Дали конечно сте на вистинскиот пат да го добиете тоа толку потребно вештачење? Па јас знам дека, мислам на 19 минатиот месец, професорите ги има викнато обвинителите, што го водат случајот, бранителите и осомничените во тој предмет, за да им презентираат докаде е вештачењето, да побараат од нив доколку имаат да достават своји докази, особено тоа се однесува на одбраната и на осомничените. Сега кога ќе биде готово вештачењето, стварно не можам да кажам, затоа што... За да кажеме, дека станува збор за група професори од економскиот факултет, по низа лутања, откажување и така натаму, конечно група професори од економскиот факултет прифати да вештачи во овој предмет. Добро и очигледно таа постапка е во тек. Сигурно би имало и други прашања, но добро, вие сте сепак институција која што комуницира и преку портпаролите и преку вас и со другите медиуми се разбира и тоа што може да го кажете, го кажувате до јавноста. Благодарам што бевте дел од 360 степени. Благодарам на поканата и пријатна вечер на гледачите. По уште едни реклами е саботажата. Иако борбата за престолот во догледно време е безпредметна во истиот татар, редовно пред секое важно партиско или државно кадровско рекомбинирање, на сцена стапуваат сплеткарошите кои ги прогласуваат за отворени византиските игри. За Николец на таа сериозна традиција се смета мигот кога незиниот творец ја зачнува својата интерна доминација. Можам да кажам дека денешниот конгрес ги надмина очекувањата и на најголемите оптимисти. Недолго потоа во содејство со број 1 во стапицата беше фатена првата жртва која беше принудена самата себе си да си пресуди по пат на јавна елиминација, со која се овозможи да биде отворен широк фронт за искажување на талентот на оние кои си одредиле долг рок на трајање. Јас не сакам да бидам човек за еднократна употреба од било кого и од било која партија. Можам свесно да прифатам да бидам употребен еднократно, но само ако е тоа во интерес на Републиката. Оние пак што прифатиле еднократно да служат, не добија втора шанса, не дека не би успеале да се изборат, но отворените препирки со недопирливиот кој со божевно подметнување на својот грб
само вешто побегна од службата. Веројатно до таа мера го предизвикале гневот што неизборниот кантар, тегот што ја носеше рамнотежата, со подтурнување превагна на другата страна. И ние сме коректен партнер. Како што видовте и сега, кога му е најтешко на Груевски, ние не направивме ништо што би одело во функција, да речеме, на дестабилизација на владата. Напротив, Одбивањето да се влие на стабилноста на владиното мнозинство ќе продуцира десетлетие на целосна окупација на системот, во кој стравот од неуспехот да се капитализира втор мандат се компензира со темпирање на потребата од голем партиски камбек. Нема ништо поубаво од тоа човек да се врати дома, кај своите на колку ви фалете вам. Изгледа дека тоа огромно ниво на недостигање меѓу сопартиците не било на истото рамниште со она кај граѓаните оти покрај наводно големата увереност во триумф, они за почетнички или пресметани грешки. Ветеното сценарио не само што не се оствари, туку бегството од одговорност беше префрлено на туѓи плеки, а главниот благајник и чувар на престолот беше принуден дури и да биде втора виолина. И шаком и петом, и капом и главом, со се што имам, знам, умеам и можам, застанувам за дидниот македонски премиер Радмила Шекеринска. Се разбира исто како во 20-тиот, така и во 21-виот век. По сите порази и за сите постои демисија, ама не и за неприкосновениот, кој самиот решава што ќе прави. Зборот за председател Црвенковски. Председател Црвенковски нема даден оставка, председател Црвенковски само најавено дека тој нема да се кандидира и нема да прифати кандидатура за председател на партијата во наредниот 4-годишен период. И на крајот, на сите кои не веруваат во најавите за повторна конфронтација и враќање во рингот, останува да им лебди или дилемата. Нема оправдувања, нема тактизирања, нема суети, нема пренемагања. Или си СДСМ, или не си СДСМ. Изгледа си има собрано од се по нешто, ама колку е тоа доволно за имплозија, сепак зависи од тоа, дали си или не си. Пријатно до понеделник во 22.